Демократската партија на албанците одржа митинг со жителите во гостварското село Чегране. Пред присутните се Бајдин Изиири беше представен како кандидат за градоначалник на ДПА, како и членовите на советничката листа. Кандидатот за градоначалник истакна дека ќе биде градоначалник на сите граѓани, додека председателот на ДПА Мендуктачи рече дека нивниот кандидат е единствениот опозициски албански кандидат. Јас не правам нереализирани ветувања како што прават другите, но јас гарантирам дека со интелектуалниот потенцијал и во дечкото искуство во институциите, јас секогаш ќе ви служам. Иако овие лидери во владата се залажуваат, ние не сме луѓе што залажуваме. Тоа е тешка кампања, бидејќи постојано се служат со измами и со напади. Други ќе речат дека сме кандидати на владата, но нашиот кандидат е единствен опозициски албански кандидат, бидејќи дуи кандидатите на Алијансата се владата, додека кандидатот на БЕСА е кандидат кој ја поддржува владата.